Да, Македонија и Грција ќе се потрудат одново да направат прогрес во разговорите зимето. Медиаторот Метју Нимиц попладнево во Њујорк свика нова рунда разговори со преговорачите Јолевски и Василакис. Во ова јавување во вестите разговарам со поранешниот министер за надворешни работи Антонио Милошовски. Благодарам што сте дел од вестите. Првото моје прашање е, може ли да очекуваме некаков напредок од медиаторот Метју Нимиц? За посредникот Немец досега периодите пред големите самити, без разлика дали на НАТО или на Европската Унија, биле периоди во кои што тој најчесто праве лобиди да постави нов предлог на маса пред двете страни. И не би ме изненадило ако и во овој случај, пред самитот на НАТО или пред самитот на Европската Унија, оваа година посредникот Немец на двете страни им даде конкретен предлог за разгледување. Дали тоа ќе значи чекор напред, дали тоа ќе значи нова можност за надминување на спорот, не зависи само од Република Македонија. Мислам дека нашата влада, институциите, целото општество до сега покажале една прагматичност во овие македонско-грчки разговори, но од грчка страна не верувам дека таа подготвеност ја има барем во овој момент. Веројатно тоа во многу ќе зависи од исходот на изборите во соседна Грција, кои што се истовремено и локални избори и избори за Европскиот парламент, и со тоа одмерување на силите помеѓу актуелната влада и актуелната опозиција. Милошовски, ако ги следиме настаните во минатото што беа посветени околу проблемот зимето, има ли простор за некаков напредок како ги оцениме грчките и македонските позиции? Мислам дека простор за напредок има, особено ако двете страни се придржуваат до превземените обврски и до почитување на истите. Тука би сакал да ја потенцирам врската која што произлегува од времената спогодба и врската која што произлегува од пресудата на Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Доколку Грција биде доследна како членка на Обединетите нации, Европската Унија, и ја испочитува оваа пресуда и даде можност Македонија да ја добие поканата за членство во НАТО, тогаш во периодот на ратификување на самата покана, мислам дека ќе се создаде подобра клима за унапредување на разговорите и за стигнување до конечно решение кое што би требало да биде потврдено од страна на македонските граѓани на еден општ референдум. Притисокот што медиаторот Метју Нимиц го прави, велиме дека е токму нели поради НАТО самитот кој што треба да се одржи во септември. Од друга страна, Нимиц бара поддршка од повлијателните земји да се приклучат и да му дадат на некој начин логистика за да може да ги приближи двете страни. Пример беше средбата со германската канцеларка Ангела Меркел. Нужно ли е да се приклучи трета страна која што ќе ги убри за овие преговори? Мислам дека имаме во овој случај поголем интерес и од страна на Берлин, и од страна на Париз, и од страна на другите земји членки на Европската Унија. Од страна на Вашингтон, мислам дека може би случувањата во Украина може да дадат дополнителен поттик кој самата политика на проширување на НАТО како политика која би била одговор на она што сега се случува како пристап кон НАТО од официјална Москва. Заинтересираноста постои. Истовремено мислам дека Грција уште долго време ќе биде зависна од поддршката на земјите членки на Европската Унија, пред се финансиски, и тоа може да биде добра употреблива алатка за сугерирање до официјална Атина да биде попрагматична во овој спор. Како што кажав и на самиот почеток, преговорите во Њујорк треба да се одржат токму попладнево. Тука веднаш предлагам да го погледнеме прилогот на колегата Горан Момировски за тоа со какви позиции денеска ќе седнат Јолевски и Василакис. Еден месец по последната средба во Њујорк, 10 дена по македонските и 3 недели пред изборите во Грција, повторно средба на преговарачите Василакис и Јолевски со медиаторот Нимиц. Амбасадорите вчера во Њујорк имале посебни средби со медиаторот, но вообичаено од нив нема официјални информации за темата на разговор. Двете страни ги отфрлаат спекулациите дека Нимиц работи на нов надграден предлог кој што би можел да биде доволен компромис за Македонија во септември да стане членка на НАТО алијансата. Повеќе информации, евентуално неофицијално наговестување дека Нимиц по сугестија на американскиот стејт департмент инсистира на брзо решение поради кризата во Украина, би можело да се добие вечерва пред 19 часот по македонско време, кога се очекува да заврши заедничката средба која требаше да започне во 15 часот.
Непотврдени информации говорат дека медиаторот планира веднаш по грчките избори за Европскиот парламент и локалните избори во оваа земја, кои се одржуваат на 25 мај, да излезе со конкретен план за решавање со предлог кој во наредните два месеци дополнително би бил модифициран во зависност од сугестиите од Атина и Скопје. Од последната средба во седиштето на Обединетите нации Нимиц излезе со песимистичка оценка за досегашните разговори, но се пофали дека двете страни се согласни да се забрзаат преговорите. Познавачите на процесот за Канал 5 тврдат дека доколку медиаторот веднаш по грчките избори го посети регионот, тогаш речиси сигурно планот е до самитот на НАТО во септември да се дојде до долго очекуваното решение. Да, ги слушнавме позициите на Македонија и Грција. Од друга страна, утре се одржува самит во Солун. Милошовски, колку Грција има кредибилитет да говори за проширувањето и за нели агендата која што треба да има Европската унија? Грција може да биде земја членка на Европската унија која што дава пример како може да се кочи одредено проширување на Европската унија. За жал, до сега не направила чекори кои што можат да го потврдат она што Грција реторички го нагласува дека Грција е земја која што го потикнува проширувањето на Европската унија. Затоа утрешниот самит во Солун мислам дека ќе биде повеќе една рамка без содржина, без слика, во која што ќе се слушнат фрази, флоскули, ќе се пофали напредокот постигнат помеѓу Белград и Приштина и ќе се обидуваат веројатно со таа реторика да го компензираат суштинскиот недостаток од вистински чекори за зачинување на дополнителни земји од Западниот Балкан во самата Европска унија. Затоа проширувањето според мене не зависи од официјална Атина, од нив зависи дали и до кога ќе го попречуваат истото проширување, но во голема мерка проширувањето зависи од ставовите на Берлин, на Париз, на Лондон, на Варшава, на Хаг, на Стокхолм, на земите кои што досега се покажале како кредибилни во овој процес. Грција имаше еден случај, еден non-paper, една агенда, наречена агенда 2014, за времето кога премиер беше Јорго Папандреу и тој најавуваше дека сакаат на годишнината од Балканските и Првата светска војна да има проширување на Европската унија во овој регион, но за жал гледаме дека Грција не превзеде чекори, дури и за самото свое председавање го стави проширувањето на последна точка на дневен ред. Во контекст на тоа, Самарас и Венизелос има средба токму околу утрешните подготовки за Солунскиот самит, но сепак има една дамка. Грција не успеа да го исполни ветеното кое што го кажа пред 10 години, тоа интеграција на земите од Западен Балкан. Колку може европските земи да прогледаат низ ова? Мислам дека Грција како земја членка не само во однос на проширувањето, кога станува збор и за фискалните критериуми, и за задолженоста, и за буџетските реформи, не е земја која што има кредибилитет. Не е земја која што има голема тежина или кредибилитет во рамките на Европската унија. И согласно на тоа, не треба да биде ни големо разочарување за нас или за некого друг тоа што Грција не го исполнила ветеното. Грција многу ветени работи не ги исполнила во секој случај, не само кон Македонија, туку и кон Брисел и кон другите партнери во Европската унија. Мислам дека Грција утрешниот самит ќе го искористи за подобрување на незиниот имидж во рамките на Европската унија, за покажување на одредена регионална улога кон земите кои што се аспиранти за членство и, како што напоменав, за потенцирање на напредокот на Србија, со кој што тие ќе се обидат да го представат како свој успех или успех за време на нивното председавање и со тоа ќе сакаат да ги покријат сите други недостатоци кои што Грција ги имаше во текот на председавањето, а посебно по однос на блокирањето на Македонија. Лошовски, ви благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5. На самиот крај, оно што можам да го најавам е да го слушнеме прилогот на колешката Сања Рисовска со тоа какви се грчките позиции и што говорат политичките партии токму за проблемот со името. Ако Пасок не помине добро на евроизборите, ќе ја напушти владата. Оваа изјава на Венизелос предизвика реакции не само во грчката јавност, туку и загриженост во премиерската палата за иднината на владината коалиција. Извори од кабинетот на Самарас за грчките медиуми коментираа дека тактиката на Пасок повеќе личи на тактика на опозициска партија, а не на партија која е дел од владата. Пасок Демократската партија ПАСОК, која имам чест да ја водам, и Маслинка, партијата во која учествуваме на евроизборите, не е ниту додаток, ниту опашка.
Нема да собира бројки за да покрие празнина. Туку е столб на обидите, и ако немаме поддршка од грчкиот народ, негово разбирање, нормално, нема да можеме да преземеме обврски кои историски не ни одговараат. На што мисли вице-премиерот и лидер на ПАСОК, кога вели гласови под очекувањата е се уште нејасно, но сегашниот рейтинг на партијата на истражувањата во пресрет на двојните избори не влева оптимизам за светла иднина на ПАСОК. Од партијата за грчките медиуми вела дека има две објаснувања за ваквата изјава на лидерот на ПАСОК, дека станува збор за закана на Венизело за да ги врати гласачите кои се пренасочија кон Сириза, или пак дека сака да упати порака до Самарас дека не може да планира нова Грција без Венизелос да биде рамноправен соговорник. Поваквиот развој на настаните Самарас и Венизелос денеска ќе имаат средба во премиерската палата. Веројатно е дека грчкиот премиер ќе бара објаснување од неговиот коалиционен партнер за изјавите, но она што останува енигма е дали можеби ќе биде спомената и надворешната политика. Коинциденција или пак испланиран состанок на денот кога Нимиц се сретнува со преговарачите на двете земји на само два дена пред самитот ЕУ Западен Балкан во Солун, Самарас и Венизелос ќе разговараат во премиерската палата. Веројатно одговорот на ова прашање ќе го дадат од двете партии во попладневните часови по завршувањето на разговорите во премиерската палата. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.